би реки, сигурно го знае, ги знаете предходниците на, на тие што биле во Плистерка календарот, колку беше предизвик за вас вака да се појавите во него? Па нормално, ова ни е прв пат ваква соработка да имаме и навистина ни беше многу интересно. Предпоставаме дека и на сите други девојки, бидејќи, као што кажа, прв пат се сретнуваме со оваа работа, навистина ми беше задоволство што работа. Па вака, бидејќи ние сме помлади, ова нешто прв пат вака ни се случува некој ваков убав проект. И навистина беше прекрасно, иако беше малце потешко, но нас не беше чест и навистина уживавме, друго правевме тоа и... Беше малку страшно да речеме да се биде во календар на Плистерка после Тамара, е пример. Не. Добро, мислевме дека ќе бидеме повеќе, нели, разголени така, но се помина како што треба и задоволни сме. Навистина, добро, се помина во најдобар ред и задоволни сме и ето. Беше некој најстрамежлив онака дека ќе биде секси и се тоа и календарот, дека ќе има Па, како што се збореше, јас дека бев многу срамежлива за тоа што, како што кажа, нели прв пат ми е вака да соработувам. И ми беше како ќе изреагира јавноста, но супер беше по. Па, нема од што да ни беше, да ни биде срам, затоа што бевме тука, значи покрај нас беа и од Плистерка девојките кои што не опуштаа на најдобар начин. Немаше ништо страшно, едноставно се помина во добар ред. Имаше фотографирање, смешки, зезање и тоа е тоа.